Жените од Кочани се хумани. Тоа го покажаа на манифестацијата Етно вешта жена, што по пети пат се организираше во Кочани. Припадничките на понежниот пол, кои самите се пријавија за да ја покажат својата хуманност, подготвија разни кулинарски специјалитети што беа изложени на свечено украсена трпеза. Јадењето беше подготвено во етно стил, од разни сукани баници, јадења од ориз до благи и солени етно специјалитети, баклави и алва. Традиционалните јадења беа на продажба. Хуманоста се покажа на дело, оти се што беше подготвено, беше и продадено. Од ланската година манифестацијата доби и регионален карактер. Учествуваа жени од Кочани, Виница и Македонска Каменица, а новитет од годинава е што учествуваат и деца кои што правеа изработки од пластелин. Етно вешта жена представува дел од нашето однесување према околината, а тоа се дечињата со посебни потреби за кои посебно во месец декември обрнуваме внимание. Етно вешта жена, поврзана оваа година, избираме и вешто дете. Тоа значи, според нашите видувања, децата толку многу се со мобилните телефони, со интернет, со Фејсбук. За мене Фејсбукот е само вештачка творевина, во која што децата меѓусебно нема некоја посебна љубов. Се извинувам. А преку ова, тие работат со пластелин, прават според нивните убедувања како сакаат и што сакаат, со тоа што ова се што ќе го направат вечерва, по пат на лицитација ќе се продава, средствата нивни што ќе се соберат, ќе бидат наменети во чест на денот на пролета, ќе се направи голем караван со сите дечиња, учесници на Етно вешта жена, од сите градови, еднодневен излет до Дојран, каде што меѓусебно ќе се сретнат. Презадоволна сум од посетеноста на жените, меѓутоа ме радува фактот дека оваа година имаме измена во организацијата на Етно вешта жена, во која се вклучени дечиња до 11 години, кои се вешти, со своите вешти рачиња ги прават фигурите од пастелин. Со тоа тие учествуваат во наградна игра и парите што ќе бидат соберени ќе ги водат на еднодневна екскурзија во Дојран, каде што ќе се сретнат со сите дечиња од цела Македонија. Јас сум презадоволна од продолжувањето на манифестацијата, па и презадоволна сум бидејќи сме гости на Каменица, Виница и Пехчево. Значи имаме 3 маси, Пехчево ни се само гости. Се надевам дека наредната година ќе бидат вклучени и тие. Ќе продолжиме традицијата да излегуваат млади вешти дечиња и жени со фондан. Бев невеста пред 20 години. Тоа беше иницијативата да биде соборџиска маса. Кај нас младите невести после свадбата ги водат на еден ритуал, на еден собор. Мене ме водеа на соборот петков ден. Јас таму бев млада невеста, значи беше постелено само нена маса, беше на пешкирче и ние тоа што го носиме на соборот вечерва донесовме само дел. Бидејќи традицијата се менува, ние сакаме да сме малку модерни, па нешто модернизираме, значи и во квалитетот, но и во самото правење да се изменува. Токму затоа, значи денес сакавме она традиционалното да го внесеме во Етно вешта жена и нашата соборџиска маса. Тоа е навистина една многу интересна идеја која што потикна од главната организаторка Снежана Стојановска-Жана, се со цел не само да се прошири големото семејство на вешти жени, кои што брои илјадници жени од сите градови од нашава земја, туку ете да ги вклучиме и најмладите генерации, да им дадеме можност да бидат креативни, да се чувствуваат и тие вешти, затоа што тие се наследниците и днината на вешта жени и на нашата земја. Сите сме родители, сите знаеме колку време децата поминуваат на своите мобилни телефони, пред компјутерите, пред телевизорите, сега им даваме можност да прават нешто друго, да имаат еднакво поинакво дружење, да се забавуваат и се разбира за сето тоа добиваат во сите градови учесниците благодарници, вешто дете што верувајте носат блескави насмевки на нивните лица и сигурно дека многу им значат. Инаку манифестацијата се одржува во 15 градови од Републикава, откаде што ќе се изберат по 5 јадења, кои потоа ќе бидат објавени во заедничка брошура со стари традиционални рецепти.